Во Тетово се одржа јавна дебата за разбирањето и придобивките на Националната рамка за квалификации. Станува збор за квалификации кои треба да бидат продуцирани од страна на образовниот систем и да бидат веднаш прилагодени според потребите на пазарот на трудот. Јавната дебата е во рамки на проектот Понатамошно подобрување на системот за развој и имплементација на Националната рамка за квалификации, чиј корисник е Министерството за образование и наука. Националната рамка за квалификации, кој што претставува еден инструмент каде што ќе се класифицираат и ќе се вметнат сите квалификации, треба да претставува еден инструмент кој што е средство или алатка каде што ќе имаме прилагодување на квалификациите што ги нуди образовниот систем и потребите на пазарот на трудот. Таа е еден вид на алатка за комуникација на сите заинтересирани страни, од една страна претставниците на образовните институции, корисниците на квалификациите, но најважно од се, работодавачите, односно оние кои што треба да ги вработаат сите оние лица кои што ќе излезат од самиот образовен процес. Освен корисниците, ќе има придобивки и самото општество, економијата, социјалниот живот на вработените и сите оние кои што се креатори на политики во целиот систем на државата. Националната рамка за квалификации нуди можност за образование во формалниот и неформалниот образовен систем, рече претставникот од Министерството за образование Наташа Јаневска. А сега се наоѓаме во еден тренд каде што имаме брз развој на технологијата, модернизација на целиот систем и токму затоа преку рамката и преку стекнувањето на квалификации, целосна или делумна, се нуди можност да може работникот преку разни видови на обуки, неформално да дојде до определена квалификација за полесно вработување или за продолжување на својот работен век. Проектот повеќе од една година се спроведува и во Полска. We are already a year and a half after the Полска веќе една и пол година ја имплементира националната рамка за квалификации. Таа претставува сеопфатна рамка, така што ние успеавме да го комбинираме формалното и неформалното образование. Тоа ни дава подобри информации за содржината на дадените сертификати и дипломи. И сето тоа води кон подобар кредибилитет на системот. Во моментов, системот се развива, го развиваме нашиот регистар, воведуваме нови квалификации и се надеваме дека нашите граѓани ќе бидат поедуцирани, ќе се стекнат со нови знаења и вештини и ќе имаат подобри квалификации. Јавни дебати, освен во Тетово и Скопје, ќе се одржат и во Штип, Битола и Охрид. Проектот е финансиран од Европската Унија и се спроведува во Македонија, Полска, Хрватска и Велика Британија.